И здраво, момци, девойки, дечи, добре дошли на моя новиде. Аз съм Кристиан, денеска момци, девойки, дечи, ще снимаме видео в паркът в Чента, така да. Днес как ви даваме совети, като например, сакате се самите себе, но сакате го и Бог. Ай, ако не ме гледаш, никой да си идам. Днеска, значи, ще снимаме много яко видео. Ще тук имаме като две книги. Яви. От ове автора. И от ова. Това е топ. Сакай си себе си и уживай в живота. Дали се чувстваш несигурен и отвален от дони около тебе, а да дори може би и от Бог. Кога правиш грешки, дали често имаш чувство дека некако си незначен и пълно со недостатъци. Дали си загрязан от победите и успесите на другите. Извинете. Сите овие си симптоми на загрязувачка состепа на живота наречена несигурност. Ако можеш да се посветиш на некој нив, има добра вест за тебе. Дали ти би одбрал правилната книга и правилният начин на живот, кој сакаш ти да годиш. Ова революционирана книга за животот на Джойс Майер, автор на най-продаваните бестерли. Ја прикажува вистината на Божието Слово, која ќе се ослободи од несигурността, ќе бидете охрабани за промена, како што ќе најдете храброст да бидете различни и да ја барате вашата вредност во тоа што вели Бог за вас, кој сте вие, а како што правите вие, можете да научите да се справите со критики и да имате надополнат и исполнат живот. Не да злоите семето на несигурността да ја загуши големината што Бог ви ја всадил во вас. Нека денес биде почеток на животот и искреност и љубовта кон Бога и кон Божијата љубов. Поредите ги следните книги во оваа серија. Отворен разговор за депресија, отворен разговор за стресот, отворен разговор за безхрабност, отворен разговор кон насоменост и отворен разговор кон загрежените и кон тие што се грижите и кон тие што се грижат за вас, но и вие за нив. Ова книга е погледна од Джойс Майер и не сме да се продава, така да ја ова прочитате си го вие, ако сакате стопирате си го видеото и прочитате си го. Ајде ки доближам до камера. Фокус, а не скриме. Еве. Сите таа дека што пишува. Сеги ките рамот се да фокусира ли нема вез. Ова читате го. Ова е книгата, што не сме да се продава. Отворен разговор кон несигурността. Повода на емоционални битки со сила на Божиот Дух. Това е топ. Извинете, че кимпа на книгата, няма везе. И сега ова от доктор Ричард Карслон. Да е мравки, братки, ки ја убиям. Не губете ги нервите поради ситниците во любовта. Ева книгата. Така ќе прочитам нешто од оваа книга, лично за себе. Па не ме гледате ме брат, шо вие си снимам видео? Гледам правки, ау, да нема везе. Што е ова брат? What? Најлиш книга? 8, 9, ауди. Ајде, ова не е потребно. Мислам дека не е потребно, нема везе. Значи, стигнахме до 10-та страна, ова. Разговарайте со него на негов начин. Страна 10, ќе ви прочим нешто од ова. Леле бе брат, познавам девојка која... Извинете, ми се бие вода страшно. Познавам двојка во која партнерите са целосно различни, се исклучително интуитивно и креативно типичен пример за користење на десната мозъчна хемисфера. Мислител. Таа може во миг да донесе брилјантни одлуки за
за празнение во целосното срце и врз целата интуиција за креативноста. Рей е тип, а пример целосна употреба на левата хемисфера, аналитички мислител. Рей бил совршен адвокат на ѓаволот. Според него се мора да има логика, доколку со нешто не се согласува, веднаш наоѓа недостатоци. Уште на нивната прва средба ја потврди идејата како се спротивствува на дефинитивната која се привлекува Рей. Рей ја засека спонтано. И спонтаноста на Джоана и нејзината подготвеност и способност да ужива во моментот. Се чувствуваше дека треба да биде со некого кој е помалку агресивен и амбициозен. Кој е помалку агресивен и амбициозен од него. Джоана кај Рей ја засека... Сам секунда. Ја засека неговата интелектуална природа. Брат бе? Ја... Ајвак. Ја засека нивната интелектуална и активна природа. Ја им пресенира во која подготвеност да работи преку викендот за да оди на работа во по непроспиена ноќ и со часови да анализира некој проблем со се што тоа што никош не можеш да го направи. Почувствува дека ќе се надополнуваат и ќе живеат среќно до крајот на животот. Меѓутоа, со текот на времето различностите се менува и се доаѓа и повеќе се доаѓа до се повеќе и повеќе да ја нарушува и да ја нагризва нивната љубовна на врска. Рей почна да се дистанцира и да се фрустрира зашто трепорот од нивниот бидејќи трепорот од нивното срце исчезнал. А вистинските проблеми тој не можеше да ги разбере индивидуално и да се искаже пред Джоан. Таа носила одлуки кои не му се чинеле непромислени и ниту пак фрустрирани. Джоана била скршена зашто се чувствувала доволно опрена да се надправава со медоточниот и агресивен начин на комуникација на Рей. Рей бил капитен на дебатинот на тим за коледжот во Исланд, а Джоана често ги напуштала нивните дискусии, чувајќи се здорвено и потиштено. Небаре таа била еден од неговите инфрионциорни провокатори. За среќа Джоана открила начин како да ја зацврсти врската и во исто време да ја подобри нивната комуникација. Сфатила дека нивниот брак е осуден на пропаст, доколку најде како да разговара со Рей на негов начин, кој на вистина ќе може да помогне да ја разбере. Па така да, кога денес ќе излезе во некоја ситуација кога сигурна ќе предизвика нивен конфликт или доколку сака да разговара со некоја со некоја непријатна и дечка ситуација или на непријатна тема, Джоана научи да ги вообичили своите идеи и аналитички да размислува со сите аргументи што ги имала околу себе, што била сигурна во тоа што ќе го направи. Знала дека тоа е единствениот можен начин да го слушне, и слушна дека таа сакала да му каже не, но треба да се предвиди дека Джоана дошла до заклучок со чувство и предаство, дека не дошла со заклучок на чувство и не на преданост, туку со мудрост како средство за да го потикне нивниот однос. Во рамнините на партнерството не учиме дека разговорот за партнерот и негови или на нејзин начин обезведува подобра комуникација. Резултатите се спектакуларни. Иако Рей може би не се согласуваше да се погледне со Джоана, стануваше помалку критичен и се повеќе ги одбиваше нејзината соработка. И на многу подобра начин на кој нагнал да размислува, дури и на
Има кажано на мала подготвеност да се обиде да разговара со Джоана на нејзи начин кој нејзи најмногу не ја одговара. Освен тоа Джоана можеше неговите прашања да ги прифати без прегласно искажување на емоции, охрабрена и што е подготвена да слуша. Не велиме дека сите мажи размислуваат линеарно или па дека сите жени се задолжително поемотивни од мажите. Наместо тоа ние сметаме дека се разликуваме во нивните начини и во нивниот начин на размислување. Вакво значење може да потигне за секош да ја смени вашата динамика и вашата однос. Не заборавајте дека вашата сигурност не е стварност. Тоа е само ваша стварност на која треба да се научите на оградување и на оградување на начинот и оградување на вашиот партнер кој е исполнен со мудрост и која треба да ја усвоите и да бидете секогаш заедно и ниту една интелектуална и фрустрирана ситуација да ве разви. Бидете си во мудрост и сакате се до крај на животот. Не ги губете нервите поради ситниците во љубовта. Доктор Ричард Карлсон и Кристина Карлсон. Таа топ. Е сега... Аме, сите ме гледат да си идам. Тук имаме флейта и сега нешто ќе ви отсвирам. Да ја наместам. Знам дека малце беше таа предлога видео, али тоа што е. Брат. Намести е убаво, бе? Далеки кој од толку си ти неписмен и кјорав, што на флейта не знаеш да насиш. Е така, топ, е тука. Па не си ја ни наштелувал, бе идиот еден. Само нешто да ви успеам, али не знам дали ќе ми успеа. Така се надам, ова е последна пат, ако не успеа, ќе ви запеам. Утрано, ако сакаш маската да извеш киото. Сега само нешто да ви спам и ќе завршам видеото. Као идеше само песната да ми текне. Последен ден од мојот свет на календар јас подлекувам солза за нас нота за спас пеам и знам продолжувам прогледа сум јас што верува во нас без да помислам дека ти си неверна погледа сум јас што не знае за крај да продолжам јас сам да не те барам пак због ум најмила ангело лета ти заплака за нас и со него исчезна. Ангел си ти, јас пеам за тебе. Ангел си ти, те чувам во себе. Ангел си ти, кој само за мене може да запри време. Па тоа беше тоа за видео. Се надевам дека ви се допадна. Ако се допадна, оставете лайк, сабскрајбне се на каналот и бидете дел од фамилија на Сани. Потем, уште нешто да ви кажам. Јас пишувам на песна, љубовна, секој дам мал текст да чуете од мој глас, така да се надевам дека ќе ви се допадне. Че да мислам дека ми беше... Ајде ми, еве. Тука си имам запишано. Кико се памти. Тоа се настанато му че памти. Преда тоа. Слушам.
Убава беше како свила, но ти никогаш не беше дива, те сакав и колку и да сме се карале, знам дека една твоја насмевка на мене ми фалеше, јас и ти можеме да се сакаме, јас на тебе ке те сакам. Јас тебе ке те сакам и никад нема да те оставам с нов старт, нов старт и нов почеток. Лошите моменти позади мене ги оставив, а ти знам дека со мене некогаш ке се согласиш. Не почевме од нула, почевме од минус, ми го запали срцето како молотов. Ти во лето беше ладно како јануари, те запознав 2018, ама ти за мене секогаш ке останеш како во бајките. Али бато веќе нема да полудувам, да сакам ангелу мој, да сакам и на тебе. Те сакам и на тебе, жолта ламба моја, сите што сум ве сакал, знаете дека никогаш нема да откачам и дека секогаш ќе бидам крај вас. Жолта беше кој ламба и мирисеше на манго, јас бев кретен и по тебе бев многу бесен. Те чекам бебе, скуп, црна, исто како бенв, имаш целата уснину регет, а јас бев секогаш весел, како кретен, ама ти за мене, верувај, никогаш нема да останеш така само. Ти имаш некој до себе, но јас се уште ке мислам на тебе. Дали ти на мене ке ме сакаш или ке ме откачиш, тоа е веќе твое. Или па јас и ти ке се сакаме до лудило, јас ке бидам Роме, а ти може би ке бидеш Јулија, али јас за тебе се би сторил, ама ти на мене никогаш нема да ме засакаш. Вкупно ке те сакам, со сето моја срце да имаше. Ти да имаше 42, јас ке бев тука за тебе многу мал, но да знаеш дека јас ти ќе бидеме како 50.000, како 50.000 срца за љубени, але 2017 ми пројде, дојде 2018, а ти во 2020 да се сели во мојата срце. Знај дека јас секогаш ке те сакам да бидеш кај мене, ангелу, и никогаш нема да те останам да бидеш сама и да бидеш со друг. Ти го сакаш ти ми, а јас ке те сакам уште повеќе. Ти ми, брат, те сакам, но знај дека ми значиш, но твојата девојка повеќе мене ке ми значи. Целема во наравен клип. Пис. Браво. Че ова вечер ки искача, 100%. Така да любиме, брат.